Добро утро, колеги. Во услови на зимски услови, особено за граѓаните што работат на отворено, вклучувајќи и нас, новинарите кои сме на терен, многу се можни повреди поради мраз, поради ризикот од снег, од паѓање и така натаму, а за тоа како да се заштитат граѓаните, кои се законските обврски на работодавачите и што секој работник може сам да направи за да остане безбеден во зимски услови. Утрово на оваа тема разговараме со Маја Лосковска, експерт за безбедност и здравје при работа. Маја, ви благодарам што утрово сте дел од утринската програма на јавниот сервис. Благодарам за поканата. Добро утро до вас и до сите граѓани. За почеток да ве прашам кои се најчестите ризици на работниците што работат на отворено во зимски услови, какви најчесто повреди имаме токму во зима? Секако темата е многу интересна за говорење. Знаеме дека зимата е пред нас, ниските температури веќе почнаа и знаеме дека ризиците се ниски температури, за работниците кои што работат на отворено во зимски услови се ниски температури, дождот, снегот, мразот, студот и секако силниот ветер. Сите овие ризици предизвикуваат повреди кај сите работници кои што работат на отворено. Повредите може да бидат пат, пролизгување, сопнување, скршеница на екстремитети, на раце, на нозе. При падот може да дојде до повреда и на главата, до повреда на рбетниот столб. Значи, тие повреди може да бидат фатални со инвалидитет. Секако, една од повредите која што е исто, смрзнатините се исто така битни, да ги споменам на екстремитетите кои што може да настанат при екстремно ниските температури. Секако една од битните работи која што во услови на ниски температури се јавува како повреда и хипотермијата. Хипотермијата знаеме дека е состојба на човечкиот организам кога температурата на телото се симнува под 35 степен. Што се случува тогаш? Значи функцијата на сите органи се нарушува, бидејќи нашиот организам нормално функционира на температура од 37 степени. Со нарушување на функцијата на сите органи, всушност се нарушува и работата на срцето. Значи и хипотермијата во случајов како повреда може да биде животно загрозувачка повреда. Кои мерки се за заштита се задолжителни што работодавачите мора да ги обезбедат во вакви услови? Дали тоа станува збор за облека, обувки, паузи, понатаму топли простори, опрема? Да, точно, како што споменавте. Прво сакам да напоменам дека согласно Законот за безбедност и здравје при работа, кој што е донесен во нашата земја 2007 година и е основа на директивата 89, која што предвидува заштита на здравјето на работниците и нивниот живот. Согласно Законот за безбедност и здравје има член 9 во кој што се вели дека една од најглавните мерки која што секој работодавач треба да ја спроведе при организацијата на работното место, значи согласно временските услови работодавачот треба да направи правилна организација на работните активности за да може секој работник безбедно да ја извршува работата. Друга обврска на работодавачот е исто така да обезбеди топли простории каде што ќе може работникот во текот на работењето да има топол оброк, да има топли напитоци, да се згрее едноставно. И секако да организира при организацијата на работата, работникот треба да биде одморен, односно доколку се работи за напорно работно место и дополнителен би додала стрес е секако надворешните временски услови, пригоди, односно и непригоди, во случајов дождот, снегот, мразот, значи треба да му овозможи почести паузи и да направи ротирање на работниците. Значи, ако една работа може да се заврши за 4 часа во услови на екстремен дожд или снег или мраз, работникот мора да работи само 2 часа
додека другата смена значи да работи уште други 2 часа. Значи работодавачот треба да направи организација на работата во 2 смени. На тој начин ќе ја олесни работата кај работниците и работниците ќе биде сочувано нивното здравје. Така, Маја, кажете ми што самите работници може да направат се со цел да се заштитат од смрзнатини и пролизгување? Прво би напоменала дека постои правилник за лична заштитна опрема. Согласно тој правилник, работодавачот треба да им обезбеди лична заштитна опрема на работниците и во лето и во зима. Личната заштитна опрема треба да биде ергономска, треба да е во зимски услови топла, да обезбедува заштита од ниските температури студ и секако да си ја има наменета за заштита од соодветниот ризик за која што е наменета. Значи, кога работодавачот ќе ја подели личната заштитна опрема на работниците, работникот е задолжен и тој веќе мора да се грижи за незе, да ја чува, одржува и да пријави доколку има некаква штета и нормално да се замени. Значи, личната заштитна, обезбедувањето на личната заштитна опрема и носењето на истата е обврска на секој работник. Нормално дека доколку тој самиот не ја користи, не ја чува, не ја одржува, секако дека тоа е негов пропуст. Меѓутоа, обврска на секој работодавач е да обезбеди лична заштитна опрема и истата да овозможи да се користи. И Маја, за крај на нашиот разговор уште едно прашање, дали инспекцијските служби си ја вршат својата работа во зимскиот период, излегуваат ли на терен да проверуваат дали се почитуваат сите овие законски одредби што произлегуваат и што доколку не се почитуваат правилата, има ли казни? Да. Значи, инспекцијските служби вршат редовни контроли и вршат вонредни контроли. Вонредните контроли се вршат по некаква дојава од страна на работници или се вршат по некаков несреќен случај, смртен случај, повреда на работа и слично. Инспекцијските служби секако ја вршат совесно и одговорно работата и една од работите која што веднаш настануваат, тоа е опомена. Значи, при првото појавување, доколку инспекторот забележи неправилност, може да, доколку се работи за неживотно загрозувачка опасност, може да изрече опомена. Друго, изречуваат секако парични казни или забрана привремена, имаме привремена забрана за вршење на дејност, значи привремено дава определен законски рок, дали е 15 дена или 30 дена или подолг, зависно од опасноста. И за тој определен временски рок работодавачот треба да ја отстрани опасноста, после тоа да го повика инспекторот, да се воочи дека е опасноста отстранета и на тој начин може да продолжи понатаму со извршување на своите работни активности. И секако дека инспекторите се присутни на терен, совесно и одговорно ја извршуваат работата, но би додала дека секогаш работодавачот е тој, како што напоменав и претходно, кој што треба да направи правилна организација на работата, правилно да ги ротира работниците, да има возможи почести паузи, да има возможи лична заштитна опрема, на тој начин ќе се ги сочува своите работници и ќе се грижи за нивното здравје. И да се надаваме дека ќе имаме се помалку повредени работници на терен, особено во вакви зимски услови со екстремни температури, особено наутро. Маја, ви благодарам што бевте утро во дел од Македонија наутро и за споделените информации. Благодарам на поканата. Разговаравме со Маја Лосковска, експерт за безбедност и здравје при работа. Наша тема беше со какви проблеми се соочуваат работниците што работат на отворено, особено во зимски услови кога имаме снег, подмрзнување, но и ниски температури.